26-годишен тетовец загина во сообраќајна несреќа кога со мотоциклот кој го управувал удрел во заштитна ограда. Како што соопшти Министерството за внатрешни работи, вчера околу 19 часот на булеварот Маршал Тито во Тетово 26-годишниот тетовец управувајќи мотоцикл Йиндинг со тетовски регистарски ознаки удрел во заштитната ограда покрај патот. Веднаш по несреќата лицето од случајни минувачи со друго возило било пренесено во клиничката болница Тетово, каде од страна на дежурен лекар била констатирана смрт. Увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител и увидна екипа на секторот за внатрешни работи Тетово. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. 56-годишен жител на Мала Речица вчера при обид за излез од земјава бил фатен и спроведен за издржување казна затвор. Како што соопшти Министерството за внатрешни работи, во 10 часот и 15 минути во полициската станица за граничен премин Јажинце при пасошка контрола било констатирано дека 56-годишен жител на село Мала Речица се наоѓа на стоп листата со мерка лиши од слобода по барање на СВР Тетово за сторено кривично дело по членот 156 став 3 од Кривичниот законник на Република Македонија за сторено кривично дело на 1 месецов. Во 11 часот и 25 минути лицето е предадено на полициски службеници од СВР Тетово за спроведување до затвор Тетово. Жителите кои потекнуваат од Долно Палчиште годинава на традиционален начин сутрина во црквата Свети Спас и Маслосвет и одбележаа првата недела од Петроденските пости. Традицијата има 50 години кога се доаѓа првата недела Петрови пости. Собир на селаните и се свети масло и така и да се редом. Доаѓа гости, се дава ручек и тоа. Од како потекнува оваа традиција, да речеме, како се одржува? Успевате да се одржува со тоа дека тука не живеат, нели? Не живеат, традиција секоја година, тоа станува како традиција, мора стално да секоја година се јавува кумови, 1, 3, 5, да биде текува и така. Годинава за чествувањето на денешниот ден се погрижија трите кума кои потекнуваат од овој крај. Јас сум Драган Јовановски од Скопје. Тука сме прва година кумови, минатата година присуствувавме на ова свеченост овде. Ни се допина многу, потеклото наше по таткова линија од овде. Се пријавивме за кумови, така да годинава го организираме ова што случува и така. Колку кумови има на година? Годинава се тројца. Како е начинот, како сака да се пријави за кум? Па значи уште кога се води внатре во црква поповите прашуваат кој се пријави за следен кум, а може и во текот на целиот ден да се пријават луѓе кои како сакаат, се пријавуваат за кумови за следната година и организацијата е тука. Вие сте еден од Јас сам Стоимир Богдановиќ, иначе од Скопје сам ја, иначе потекло сам ја од Штрпце, а жена ми е исто мене потеклом од Палчиште. И тако, бевме прошла година тука, сакаме Шура, жена исто сакаше да се пријави како кумови да бидат, ја поддржав нормално. И тако. Кој беше мотивот? Мотивот емоции према родно место, како да кажам тоа. На жена ми ја кажав дека поддржав жена тоа. Домакините на црквата велат дека од година в година се помасовно доаѓаат мештаните да го прослават овој ден во Долно Палчиште, но побројни се жителите од другите краеви во Македонија. Црквата е постојано отворена и таа е посетена за време на викендите. Ова место било заоставено. За како да ви кажам, за Палчишта не живееле тука, ама секој еден не го одгледувале. Не знам пошто, ама ја откако се заинтересирав за овде со машми, и јас многу живам од цвеќињата, сакам цвеќе и мислим и за црквена највише, пошто га напуштија црквена. Не се заинтересира. Имаше малку порано постари, доаѓа, ама сега старите, младите не се заинтересирани. Сега синот мој малку почна да се заинтересира со друштво, дојде овде нешто
помогнаа направи, ама се за сега јас сум таа што одржавам цветиња, црква, мислим све. Бавча имам горе свето, посеното све разработено од раците мои. Секој ден овде. Секој ден доаѓаме тука, у 6 сат сум ја овде. На Сабале со машми, доаѓаме тука, пиемо кафе, салата, све што треба, мислим, јас сум прво тозго, после низ Бавчата, црквата отвараме и то. Та колку време држувате црквата? Па колку време? Па да ти кажам, 35 години како го државам црквана. 35 години. Како сум, мислим, у Тетово дошла, мислим, 35 години, па може и поиќе како го државаме црквата тука. Поради тоа е тој мотив повеќе луѓето доаѓаат тука. Па ние, луѓите, како видат дека е средено, дотерано, мислим, повеќе и повеќе народ сега доаѓа во црква Свети Спас и Свети Атанас. У Палчишта. Така, два пати се оди тука. Првата... Два пата за Спасоден се оди, мислим, кога е Спасоден, мислим, тога има народ, и сега за собир за светење масло. Тоа останато од предци од порано, да се свети масло, така останало, народ да се собира, највише палчиштани средби да пра, ама најмалку има палчиштани колку што има, мислим, од страна луѓе, ма добро дошле секој еден кој сака да дојде, може да си повели да дојде, ручек има свет. Домакините и годинешните кумови на одбележувањето на овој ден за сите присутни приредија братско-сестринска трпеза на љубовта, а одбележувањето беше збогатено со музика, уро и веселба. Ако досега неправилното држење и деформитетите на рбетниот столб кај учениците го држеа приматот на најчести проблеми кај детската популација, одсега и гојазноста станува многу чест и сериозен проблем. По спроведените систематски прегледи во текот на учебната година што измина, констатирано е дека се поголем број од тетовските ученици имаат прекумерна телесна тежина. Ако некогаш неголемиот процент од децата имале избалансирана телесна маса во склад со возраста и висината, сега многу често можат да се сретнат деца со исталожени масти на стомакот, бутините и задникот. Гојазноста понатаму носи други здравствени последици како деформитети на рбетниот столб и неправилно држење на телото. Најголем проблем е неправилното телесно држење. Стапалата се во многу помал процент, а тука е и прекумерната телесна тежина. И самата прекумерна телесна тежина доведува до појава на рамни стопала, потоа исто заради тежината на телото и неправилно држење, а тоа е токму заради тоа што се дозволува дуќанчиња за брза храна да бидат во непосредна близина на самите училишта, и како причина да ја наведам и неможноста, значи, за нормално спроведување на часовите по физичко воспитание, се помалата активност на децата во смисол на спортот, значи сето тоа доведува до оваа состојба каква што е. Причините за прекумерната телесна тежина кај училишната популација се многубројни, од недоволна физичка активност до неправилен начин на исхрана. На децата и родителите им е полесно да купуваат хамбургери, тостови и помфрити, отколку да подготват и јадат здрав и збалансиран оброк. Затоа, според специјалистот по училишна медицина доктор Александар Костески, прв чекор во борбата со проблемот на прекумерната телесна тежина кај децата е да не се дозволи постоење на продавници за брза храна во близина на училиштата. Месната заедница Галичник ги избра зетот и невестата на годинешната галичка свадба 2017. Младенци на најголемата традиционална културно-туристичка атракција во земјава, оваа година ќе бидат Бошко Лепчевски и Тања Чаловска од Скопје. Одлуката била донесена едногласно деновиве на седница на Советот на месната заедница Галичник. Во неа е наведено дека самиот Лепчевски и целата негова фамилија имаат дадено голем придонес при организирањето на галички свадби изминатите години
како и за развој на други културни настани во Галичник. Исто така и невестата Тања води потекло од галичка фамилија и била долгогодишен учесник во традиционалните галички свадби. Галичка свадба е најзначајниот настан од галичкото културно лето и се организира по повод празникот Петровден. Карактеристична е по автентичните свадбарски адети на Галичник и оригиналната носија на невестата, составена од 50 на делови, изработена со филигранска прецизност и тешка 25 килограми. Новата влада треба да направи ревизија на тоа колку должи државата и кои институции колку должат, за да можеме понатака да размислуваме дали ние би влегле во преговори за соработка со некои од тие институции, вели Неби Хоџа, председател на Стопанската комора на Северозападна Македонија во неделно интервју на Радио Слободна Европа. Сигурно дека ваквата слика што имаме како граѓани, како деловен сектор, бара ангажман и тоа е еден процес кој што ние како бизнис сектор првично со владините политики во преговори треба да бидеме тие кои што ќе влијаеме во таквите политики, нарочито во овој дел каде што новата влада и нивната политика е во поттикнување на домашниот или приватниот сектор и врз однос на тоа мислиме дека граѓанскиот дел, значи граѓаните, тоа ќе го почистуваат подоцно во однос на тоа зависи кога и како тие политики ќе се реализираат во владината програма. Премногу е рано да се донесуваат заклучоци за работењето на владата, но дали бизнис секторот почувствува услови за поповолна клима од досегашната? Според економската програма на новата влада, која што во делот на делување на бизнис секторот делува доста практична и посветена е на домашниот бизнис, мислиме дека ако се изведуваат или изреализираат таквите политики, ние како бизнис сектор би имале поволности во тој дел. Нормално дека тоа не е толку лесно, меѓутоа, ако сите се обврзуваме заедно и бизнис секторот од една страна и владините политики кои што треба да бидат посветени за подобра бизнис клима, тогаш тоа сигурно дека може да се изреализира. Меѓутоа, треба напор од двете страни. Дали се реално остварливи економските мерки и како ги коментирате новите предлози од даночната политика? Да се реализираат такви економски платформи во оваа економска или глобална криза во светот, значи не се невозможни, но се тешко реализира. А во однос на даночната политика, мислиме дека треба пошироко тоа да се разговара со сите чинители во нашата држава, за да можат тие даночни политики во една страна да бидат потик за нашата економија, меѓутоа тие даночни политики да не бидат во товар на бизнис секторот. Значи треба да се размисли и да се види убаво во една страна да се овозможи на бизнис секторот да делуваат во нивниот развој и во нивната политика. Дали со економските мерки на владата се предвидени и други стимулативни мерки за стопанството освен даноците и кој е најголемиот проблем кој не трпи одолговлекување? Во случајот на политиката на владата, ние како бизнис сектор мислиме дека освен даночната политика, нешто што не треба да се одлага се фокусот на владата врз домашните компании. Исто така, поврзување на домашните компании со странските инвеститори, за да можеме странските инвеститори да ги обврзуваме и да биде затворен ланец за нивно снабдување со репроматеријали од нашите приватни компании кои делуваат во Македонија. Целосното интервју на Радио Слободна Европа со председателот на Стопанската комора на Северозападна Македонија Неби Хоџа, че имате можност да го гледате денес на програмата на телевизија КИС со почеток во 19 часот.
Денес имавме променливо облачно време, попладне со развој на нестабилна облачност и повремен дожд. Дуваше умерен северен ветер. Утринската температура се движеше од 8 до 10 степени, а дневната од 15 до 24 степени. Според прогнозата на Управата за хидрометролошки работи, времето утре ќе биде облачно и ќе дува засилен северен ветер. Утринската температура ќе се движи од 9 до 11 степени, а дневната од 18 до 27 степени.